сметам дека овие настани кои што се случуваат, нели, додека сме во период кога сме на факултет, период додека градиме кариера и слично, се одлична можност да можеме да ги искористиме прво, за да можеме да инвестираме во себе, да бидеме подобри утре кога ќе се јавиме на пазарот на труд. Второ, да можеме да го збогатиме нашето CV и трето, да може да уживаме една ваква дружба. И освен делот кај што јас теоретски ги учам работите, се ја ги учам и практично за еден ден да можам да ги применувам кога ќе се вработам. Имаат можност и откако ќе заврши Хакатон да своите идеи, особено на победнички тим кој што ја добил наградата, имаат можност да ја имплементираат. Стварно вреди секој да се проба, да види како се снаги во реално окружување, како се снаги со реални предизвици, да искочи надвор од книгата и надвор од теоријата. Заклучивме дека младите во соработка со приватниот сектор може да дадат многу свежи идеи кои ќе бидат применети и тоа ќе им го олесни патот до новите вработувања. Јас дефинитивно пак би се пријавил.